kako te ti dekem, kako da je samo toj den. Kako samo toj den da nije, a treba siti te sa šest dena da ne vidat. Samo na tete декември ги спомнуват лицата со посебни потреби, а другите те са шест дена не ги спомнуват. Заедницата и сите влади во цел свет може да направат многу. Значи не треба само да биде еден ден, како што кажав. Не само тој тети декември, на кој после нашите родители мака мачат со нас. Треба луѓето да не забележуваат. Треба да не забележуваат, треба да се дружиме и ние сме луѓе. Имаме свој потреби кои што сакаме да ги стакнеме, да ги кажеме. Нашите животи се одговорност на нашите семејства, а треба заедницата да ни го пружи тоа. Владите, градоначалниците, невладините установи, да ни го лесна живењето не само во Македонија, туку и во цел свет. Каква порака би предател до сите деца во цел свет? Да бидат упорни во тоа што го сакат, да спортуваат, да се дружат, да не се откажуваат од својата цел. Зашто ако се откажат од својата цел, ништо не правиме. И да си бидеме поддршка едни на други, си потребни. Едни на други, без разлика дали имаме попреченост или немаме попреченост. Зашто пази, ја мислам дека нема човек што нема пречки. Сите сме со пречки.